Ако лиценцата се обновува еднаш годишно, дали може, дали ќе согласиш со мене, како бивш министер за економија, дека за да ја обнови лиценцата, он морал да има согласност од ОВР Кочани? Кој ја потпишал таа согласност? И тие што потпишале у 23-та, и у 22-ра, и у 21-ва, и у 20-та, сите тие се еднакво одговорни. Но и тие што потпишале и во 24-та се одговорни. И тие што му потпишале и за 25-та, бидејќи он аплицирал за нова лиценца. И тие што му потпишале во 25-та се еднакво одговорни. Од 2024-та, од јануари, господинот Панче Тошковски е министер. И се сменети командирите и началниците во ОВР Кочани. И тие сменети командири и началници во ОВР Кочани, поставени сега од господинот Панче Тошковски и од директорот на БЕБ Александар Јанев, за нив денеска не видовме дека има било каква истрага. Не може да бидат виновни само оние од лани, преклани и другите години, а да не бидат виновни овие од оваа година. Или да немаат некаква вина.